Почитувани, безмилосното плячкање на граѓаните на Прилеп во режија на ВМРО-ДПМНЕ и Борче Јовчевски продолжува со несмален интензитет. После поскапувањето на комуналните услуги, паркингот и градскиот превоз, сега Прилепчани ќе плаќаат и драстично повисок данок на имот. Заради нетранспарентноста на градоначалникот и локалната самоуправа, граѓаните сѐ уште немаат точна информација колку длабоко локалната власт ќе буричне во нивните џебови. Но и покрај невештиот обид да ја манипулираат јавноста, јасно е дека поскапувањето на данок за куќи, станови и земјиште ќе биде драматично. Од малкуте решенија кои досега се доставени до граѓаните на општина Прилеп, може да се виде дека зголемувањето на данокот на имот се движи од 60 до фантастични 300 одсто. Иако постојат одредени најави дека ни тоа не е плафонот и дека решенијата кои ќе стигнат на домашна адреса на многумина наши сограѓани ќе бидат и до пет пати повисоки во однос на минатогодишните. Она што е подеднакво трагично со новиот арч е леснотијата со која ВМРО-ДПМНЕ и Борче Јовчевски го кршат законот. Имено, Законот за даноци на имот вели дека, цитирам, градоначалникот на општината донесува решение за висина на данокот на имот најдоцна до 31 март во годината за кој се утврдува данокот. Меѓутоа, денес, на три месеци пред крајот на 2023 година, благодарение на неспособноста на градоначалникот Јовчевски, решенијата со утврдениот данок ги добиле само 20 одсто од даночните обврзници во нашата општина. Заради свесното непочитување на законите, за градоначалникот и надлежните во Прилепската локална самоуправа мора да следува соодветна санкција од правосудните органи. Почитувани, оправданиот револт на Прилепчани од енормното зголемување на данокот е исто толку голем колку што е големо и лицемерието на ДПМНЕ. Начинот на кој партијата на Мицковски и градоначалникот Јовчевски раководат со општина Прилеп, со јавните комунални претпријатија и останатите општински институции покажуваат дека наводната грижа за стандардот на граѓаните е чиста хипокризија. Прилепчани повеќе немаат дилема дека сопствениот џеб е единственото нешто за кое се грижат локалните моќници на ВМРО-ДПМНЕ. Сѐ освен тоа е надвор од сферата на нивниот интерес. Ви благодарам.